Денеска можев со министерот Апостолска да ја посетиме компанијата Теламон, заради тоа што тоа е прва инвестиција која што оваа влада ја потпиша како договор за градба токму овде во Скопје, во Северна Македонија. Драго ми е што при презентацијата од страна на менаџментот се укаже и на растот на производството, на сите очекувања кои што беа со договорот дека се остварливи. Тоа е инвестиција некаде околу 4 милиони евра, предвидува околу 300 вработени. Разговаравме и за развојната компонента, за идните планови на компанијата. Драго ми е што тие одлучиле сепак да го прошират своето производство, својот капацитет на дополнителни околу 7500 метри квадратни, дополнително нови вработувања околу 300 и така натаму. Сето тоа е многу значајно за развојот на македонската економија, за отворање на новите работни места, што, впрочем, е една од целите и на владата. Така да, очекувам дека со иста таква посветеност и енергија ќе продолжи менаџментот во развој на компанијата. Владата ќе остане посветена да го поддржува бизнисот и домашните и странските инвеститори, да помагаме се со цел сите заедно да преку едно партнерство и на работниците, и на работодавачите, и на државата допринесеме за еден подобар и побрз економски развој на државата.